Добро, почитувани претставници на медиумите, почитувани мои сограѓани на градот Скопје, како што и најавивме, така етапно влегуваме во фаза на реализација на сето она што го ветувавме уште во кампањата. Најпрво денеска беа отстранети рампите и градот е слободен за сите граѓани, вклучувајќи ги и медиумите. Најавивме дека ќе започнеме со масовна акција за чистење на главниот град и како што може да забележите на локацијата каде што денес се наоѓаме, на паркингот пред спортската сала Борис Трајковски, има над 100 возила кои што се оперативни за да во наредните 72 часа го исчистиме онака како што заслужува да биде чист нашиот главен град. Дополнително има и повеќе од 800 лица кои што се вклучени оперативно во оваа активност. Акцијата ќе трае, како што споменав, наредните 72 часа и ефектот ќе може да го почувствуваат сите скопјани од истото. Инаку сакам и јавноста дополнително да ја информирам, пред да се заблагодарам и на моите колеги денеска градоначалници кои што се приклучија нормално во ова спроведување на оваа наша активност, дека до сега во моментов отстранети од работа од јавните претпријатија се вкупно 371 лице, кое што или не оделе на работа, а земале плата, или пак вршеле злоупотреба на своето работно место, а сето тоа го плаќале граѓаните. Тие активности и проверки ќе продолжат и во наредните денови.